Земјоделците ќе си ги добијат субвенциите. Уставен суд денеска одлучи во нивна корист. Судот ќе поведе постапка за субвенциите со времена мерка, што значи дека средствата ќе бидат исплатени пред да биде формирана влада. Од Асоциацијата на земјоделци со позитивна реакција по денешната одлука на Уставниот суд. Се што и дужат Министерството за земјоделие на земјоделците ќе биде исплатено. Ние се надеваме дека тоа ќе се оствари. За да се реализира тоа по одлуката на Уставниот суд не требаше 2-3 дена да видиме дали ќе биде тоа остварливо или не. Според Чаклев, исплатата на субвенциите ќе започне на 15 мај, а треба да заврши до крајот на овој месец. Според договорот со директорот на платежна Игор Златков, средствата ќе бидат исплаќени последователно по сектори. Пара и да сакаме одеднаш сите пари не можат да бидат исплатени. Знаете вие дека тоа аплицираат околу 80.000 апликанти. Тоа се исто толку налози, или може и повеќе, поголем број на налози. Ќе биде сукцесивна исплатата, како што вети директорот на платежната агенција, прво ќе се исплаќаат житариците, поледелството, па после градинарството и на крајата сточарството. Не е битно дали ќе закаснат 5 или 10 дена, најбитно е да земјоделците ги добијат, иако со закаснување, ги добијат своите средства, затоа што ова, по наше мислење, е една од најлошите години во земјоделството. Земјоделците во државата бараа исплата на субвенциите која се одложи поради политичката криза во државата. Исплатата беше стопирана неколку пати според обидување на надлежните дека се коси со изборниот законник. По најавените протести на земјоделците кои потоа ги ставија во мирување и изборот на нов директор на платежна агенција, Кавадаречкото здружение Агротик Вешија поведе постапка пред Уставен суд за оспорување на членот од изборниот законник на кој се повика и Министерството за финансии, каде беа стопирани налозите за исплата на субвенциите. 92 милиони евра е долгот на државата за субвенции кон земјоделците за ланската година. Законскиот рок за исплата е 30 јуни.